Околу 73.000 евра е вкупно проценетата штета што минатата година ја направиле лицата кои бесправно ја сечеле шумата во Кочанскиот регион. Во подружницата на јавното претпријатие Македонски шуми во Кочани е регистрирано оти се исечени над 500 метри кубни буково, дабово и борово дрво на падините на Плачковица и на Осоговските планини. Најголема шумска површина е уништена во аторот на подплачковичките села Теранци, Видовиште, Мородвис и Зрновци, каде дрвократците однеле близу 325 метри кубни дрво во вкупна вредност од околу 48.700 евра. Тоа е двојно повеќе од она што е бесправно исечено на спротивната страна, на Осоговските планини, каде во атарот на селата Јастребник, Лешки, Полаки, Припор, Небојани, како и во Злетовско, е уништена шума во вредност од близу 20.000 евра, односно 136 метри кубни дрво. Дополнителна штета е нанесена и од шумските пожари, при што во осум регистрирани случаи е уништена нискостеблеста шума на површина од околу 152 хектари во вредност од околу 10.000 евра. Во Кочанската подружница на Македонски шуми велат дека податоците се добиени од теренскиот увид на шумочоварската служба, но оценка е дека тие не ја даваат реалната слика за бесправната сеча во Кочанскиот регион, односно дека штетите се далеку поголеми.